Добродојдовте во првата лекција од нашата техничка фаза. Од денес престануваме да зборуваме општо и почнуваме да учиме како се чита берзата. Кога прв пат ќе видиш трейдинг графикон, може да ти изгледа како линии на ЕКГ апарат, хаотично и неразбирливо. Ама за професионалниот трейдер, тие линии претставуваат сурова информација. Тие линии се викаат свеќи, односно candlesticks, и тие се јазикот на берзата. Секогаш свеќа што ја гледаш на екранот раскажува приказна за една битка. Битка помеѓу купувачите и продавачите. Зелената свеќа значи дека купувачите победиле во одреден временски период и дека цената на акцијата пораснала. Црвената свеќа значи дека продавачите биле посилни и дека цената паднала. Ама она што е најинтересно се оние мали линии на врвот и на дното од свеќата, кои ги викаме фитил или сенки. Тие ни покажуваат до каде се обидел пазарот да оди, но бил одбиен. И тие претставуваат траги од борбата. Ако не знаеш да ги читаш свеќите, ти си како човек што се обидува да вози без да ги познава сообраќајните знаци. Во Prime Class, првото нешто што го учиме нашите студенти е да ги препознаат формите на овие свеќи. Зошто? Затоа што тие ни кажуваат кој е уморен, кој е силен и кога берзата се подготвува за целосен пресврт. И овој јазик е ист за Тесла, за Nvidia, за златото, за доларот, за биткоинот и за секоја друга акција или инструмент. Еднаш кога ќе го научиш, можеш да тргуваш било каде во светот. Дали некогаш си се обидел да гледаш графикон и ти изгледало како шпанско село? Пиши ми во коментар. Се гледаме.